огромна благодарност до сите жители на општина Аеродром кои што во последните три недели препознаа еден позитивен модел на водење на политика. Модел кој што значи развој, проекти, енергија за напредок. И затоа сум крајно благодарен за огромната поддршка која што во овој момент ја добиваме. Гледаме дека имаме убедливо водство, ќе го дочекаме резултатот до крајот на вечерта, ќе бидеме воздржени во однос на тоа дали ќе се победи во крајот на првиот круг или нема да се победи. Но сакам да се благодарам на сите симпатизирани на нашата партија, но и на сите граѓани.